Акциските контроли во областа на сообраќајот продолжија и деновиве. Од Секторот за внатрешни работи Куманово информираа дека изминатиов викенд биле изречени 66 мерки. Најголем број од граѓаните биле санкционирани за возење со брзина поголема од дозволената. На територија на Куманово изречени се вкупно 66 мерки, меѓу кои за возење повеќе од дозволената брзина 37 санкции, 13 за возење под дејство на алкохол, 12 за прекршоци што ги прават пешаците и четири санкции за возачи кои не даваат првенство на пешаци. Засилените акциски контроли продолжуваат и во наредните денови. Апелираме до сите учесници во сообраќајот да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи и заеднички да придонесеме за побезбедни патишта. Засилена акциска контрола во текот на вчерашниот ден МВР спроведе и на територијата на Македонија за санкционирање на возила кои што се движат со брзина поголема од дозволената, при што санкционирани се 314 возачи. Од нив 14 возила се движеле со брзина над 50 километри на час повеќе од дозволеното, а три возила се движеле со дури над 70 километри на час повеќе од дозволената брзина. При тоа 169 возачи ја пречекориле брзината во населено место, а 145 надвор од населено место, информираат од Министерството за внатрешни работи.